Поента со професор доктор Тања Каракамишева. Емисија за новите вредности во правото, политиката и општеството, глобално и локално, емисија за новите трендови во современото живење. Вторник од 17 до 18 часот на Радио Слободна Македонија. Почитувани слушатели на Радио Слободна Македонија, добар ден и добродојдовте во времето посветено за уште една нова поента. И денес, како и секогаш досега, во поента ќе се занимаваме со најактуелните политички и правни состојби во земјата. Секако состојби кои што ја одбележаа неделата што измина, односно периодот меѓу двата вторника кога и се емитува емисијата поента. При тоа ќе разгледувам неколку настани кои што ја одбележаа оваа недела, со тоа што првиот и секако најважен настан, што предизвика во едно и најголема бура од реакции, како и од изјави и ставови на македонски граѓани, но и на оние кои што живеат во диаспората, раселени во светот и низ светот, е секако интервјуто што лидерот на СДСМ Заев го даде за Нова ТВ во емисијата Дебата со новинарот Боријан Јовановски. Иако целото интервју изобилуваше со контрадикторни мисли и со мощно спорни за македонските граѓани ставови, кои беа изречени токму од лидерот на најголемата опозицијска партија во Република Македонија, сепак се чини најголемиот револт меѓу македонците предизвика изјавата на Заев за воведување двојазичност на цела територија на државата, при што со цел да ја анализираме оваа изјава, во продолжение ќе го дадам делот кој што беше најпроблематичен од изјавата на Заев и што предизвика всушност и најголема реакција. Вака вели Заев. Цитирам: "Зборував за употребата на албанскиот јазик. Не губам јас како граѓанин на Струмица, кај што сме 94% македонци. Значи една работа да се знае, прагмата во Македонија мора да биде следена. Не губам јас ништо како македонец, ни па граѓанинот на Штип, на Скопје, кој што е од македонски етнички корпус на граѓани. Сега му е мајката да дефинираме каква земја ќе градиме во иднина. Ќе живееме по табуата", затворен цитат. По мене, овој дел од интервјуто е всушност политички најкаскадерската изјава, што кога било е кажана од македонски политичар во изминативе 25 години независна и самостојна држава. Имено каскадерското во изјавава не е само во отвореното залагање на Заев за воведување двојазичност на целата територија на Република Македонија. Многу повидливо во оваа каскадерска изјава е што Заев има предизборна потреба повторно да го отвори веќе апсолвираното прашање со Охридскиот рамковен договор, но и со усвоените уставни измени во 2001, односно 2002 година, што следеа потоа, а поврзано со прашањето за карактерот на државата, секако прашањето за постојниот устав на Република Македонија и најболното идејата за редизајнирање на уставниот поредок на земјата. Разликата меѓу 2001 година и 2016 година, значи денес, е што во 2001 година имавме закана за проширување на воениот конфликт од еден дел на земјата во, би рекла, класична граѓанска војна на територијата на целата држава. Охридскиот рамковен договор и покрај сите аномалии и недоследности за кои што сум зборувала многу пати досега, сепак покажа дека послужи како еден вид мировен договор, со кој што се стави крај на вооружениот конфликт меѓу терористите од една страна и официјалните политички сили на државата од друга страна, и како така во едно примирје се подготвија одредени уставни измени кои го зацртаа идниот тек или идниот развој на политичките настани, но и на правните случувања во Република Македонија. Бремето што државата го имаше тогаш не може да се изедначи со состојбата која што ја имаме денес во политичка смисла на зборот. Зошто?
затоа што тогаш имавме вооружен конфликт во кој што гинеа македонски синови, полицајци, војници и така натаму. А денеска имаме вештачки наметната политичка криза, во која што исто така имавме одредени инциденти, но сепак далеку од она време на војниот конфликт, далеку со помала тежина од она време кога имавме сериозен воен конфликт во државата. Денес Република Македонија не е под закана од некаква можна граѓанска војна, а уште помалку од некаква можна меѓуетничка војна. Ниту пак денеска Република Македонија е притисната од некакви уцени и сила на терористи, што тогаш знаеме дека пукаа по планините и по тој основ се закануваа дека ќе ја дестабилизираат целата држава. Денес, значи во 2016 година, изјавата на Заев за потребата од воведување на двојазичност, но и потребата да го отвориме прашањето во каква држава сакаме да живееме, покажува една голема политичка неодговорност на лидерот на најголемата опозицијска партија, кој сосема доброволно, или барем така Заев сака да ни представи, значи без никакви уцени и притисоци по државата, сака вештачки да го отвориме еднаш апсолвираното прашање за карактерот на државата и за тоа во каква држава сакаме да живееме. Станува збор за во најмала рака јавно плесната изјава од страна на еден македонски политичар што претендира да биде премиер во државата. Јас велам со 3 јавно кажани реда, Заев отвори 3 сериозни политички бунари, што во предизборието и во една зовриена изборна атмосфера најмалку беа очекувани токму од македонски политичар. Секако, тие одекнаа како класични бомби кашикари и по однос на кажаното во етерот, но и по однос на реакцијата што потоа следуваше од страна на граѓаните сосема на место. Наместо изјавата да го прослави Заев како голем демократ и либерал, бидејќи се надевам дека тој тоа и очекуваше во интервјуто, после интервјуто да биде пречекан со овации од страна на граѓаните дека е голем демократ и разбирач на демократијата. Јас мислам, меѓутоа и сите останати граѓани на државата кои што ја осудија оваа негова изјава, дека всушност оваа изјава му ја расцвета во наводници главата, му го наврта целиот гнев на нацијата, и тоа не само од етничките македонци кои што живеат во Република Македонија, туку и од оние припадници на заедници кои што се од други немнозински групи во Република Македонија, но и од сите останати граѓани што живеат во мултикултурна Република Македонија, но и македонци што живеат надвор од Република Македонија. Гневот дојде, верували или не, и од обичните граѓани албанци во земјата, кои се свесни дека повторно се мета за политичко подкосурување и дека токму нивните чувства се повторно предмет за внатрешно пазарење на локалните политичари, и тоа не заради добивање на некакви поголеми нивни граѓански права или заради граѓанските потреби и интереси токму на оваа етничка група, туку заради едно обично пазарџиско собирање на политички поени пред избори и ништо повеќе од тоа. Со само 3 реда муабет, лидерот на СДСМ Заев не само што ги предизвика нарушање клучните темели врз кои што е изградена и поставена денешна Република Македонија, туку на јавна сцена ја активираше капислата на така наречената бомба, со која политички се саморазнесе. Си направи едно политичко харикири пред очите на сите нас, пред очите на целата македонска јавност. Цената што ќе ја плати овој политички каскадер од граѓаните, заради срочениот, демек, лајт муабет со силни разнебитувачки поенти, уште сега ни е позната на сите. Таа секако дека нема да биде изненадување од мнозинството граѓани на 11 декември кога ќе излеземе сите на изборно соочување. Токму на изборите на 11 декември и јавно ќе се види цената што ќе ја плати Заев заради ваквите небулози што постојано ги изнесува во јавноста и што во континуитет ги кажува на политичката сцена.
И тоа се знае и се чини дека никого не загрижува во земјата. Но она што загрижува и не загрижува сите нас е што Заев во континуитет покажува еден класичен недостаток на елементарен политички капацитет да може да ја предвиди штетата по државата што неминовно ќе дојде постфестум од вака истресените зборови од политичар на јавна сцена, бидејќи Заев не е било кој политичар. Заев е лидер на најголемата опозицијска партија, која што, како што веќе кажав во неколку наврати, претендира да биде владеачка партија во Република Македонија. А Заев, како нејзин лидер, претендира да биде иден премиер на државата. Впрочем, тој го кажа тоа, дека има такви амбиции. Од тука, навистина зачудува немањето на елементарен политички капацитет на Заев да може да предвиди колкава штета може да ја нанесе на државата, токму со вака неодговорно изнесените зборови на јавна сцена. Таа штета допрва ќе ја проценуваме сите заедно. За жал, веројатно и ќе ја платиме сите заедно, како што ги плаќавме сите досега негови истресени зборови на јавна сцена. Ќе ја плаќаме, ќе ја проценуваме штетата заедно, без разлика кој граѓанин од која етничка заедница доаѓа. Таа штета нема да можеме да ја надоместиме со пари, како што можевме да ја надоместиме штетата од поплавите, штетата од земјотресите. За жал, оваа штета нема да може да се надомести со пари, бидејќи едноставно со пари не може да се санира. На политичкиот каскадер по професија, навистина му успеа да го стави под ѓон уставот на државата и не само сега, и не е само на дебатата кај Боријан Јовановски. Постојано овој политичар си игра мајтап со уставот на државата, буквално го погазува уставниот поредок на државата, но овој пат удри силна шлаканица и на националниот и на македонскиот културен идентитет. И секако најмногу на македонските граѓани. Толкувајќи ја јавно со своји зборови, така наречената прагма на државата, и тоа не, на нему самосвојствен начин, на само 2,5 месеци пред избори, овој човек буквално ја уби Република Македонија со пресилните зборови. Неговите каскадерски и кашикарски афинитети го стресоа тлото на целата држава, но и на целата македонска диаспора. Бројни реакции стигнаа од македонците кои што живеат во странство, како од Швајцарија, како од Австралија, Нов Зеланд, Америка, од каде се не стигнаа реакциите, и тоа сосема оправдано и сосема очекувано. Немаше разумен и совесен човек во земјата и надвор од неа, што не изреагира бурно, сосема природно и сосема нормално, кога од другата страна се слуша застрашувачка детонација од активирана бомба, излезана од умот на ни помалку ни повеќе лидер на неголемата партија во опозиција. Отварањето на прашањето во каква држава сакаме да живееме, токму сега, во предизборен период, не е ништо друго туку последна рулетска игра на еден изгубен политички коцкар, кој свесен дека времето за заминување од политичкиот свет сериозно му се наближува, решува во тие последни денови од својата кариера да си поигра поголем мајтап со чувствата на сите граѓани, на своите сограѓани. Кашикарот и коцкарот во исто време глуми во системот дека е голем демократ, без да има елементарно чувство на демократија. Од една страна глуми на албанците дека многу добро ја разбира демократијата, дека ги познава гаранциите меѓународни и европски за малцинските права и слободи на етничките заедници, но од друга страна не покажува основен демократски сенс за основните човекови права и слободи на мнозинството граѓани, токму тие што на крајот на денот му го даваат легитимитетот или го даваат легитимитетот на секоја власт, па и на неговата, ако некогаш воопшто дојде на власт. Да подсетиме дека токму тој и неговата партија
во 2014 година јавно и срамно ја погазија изборната волја на мнозинството граѓани. Како тогаш, така и сега, покажа срамно непочитување на избирачкото право на мнозинството граѓани, заради како што видовме сега после 2 години, своји лични и тесно партиски каприци и желби. Заради задоволување на тие лични и тесно партиски каприци и желби, ние фактички изгубивме 2 години во наметнатата вештачка политичка криза. Заради неговата лична амбиција, по секоја цена да дојде на власт, па макар и преку газење и јадење живи луѓе, ние фактички ја плаќаме таа негова цена и сме сведоци на ова политичко заложништво во кое што Заев ја стави Република Македонија и сите нејзини граѓани, особено во последниот период. На сметка на личното додворување на албанците во државата и неговото веќе познато и видано митарење пред меѓународната заедница, Заев буквално сака да ја одигра својата последна улога на превеслување на Република Македонија и незиното население жедни преку вода. Демократов Заев сака да дојде на власт преку една класична измама на македонците, преку еден класичен политички спин, што во позадина му го обработува неговата партија СДСМ, но и меѓународниот фактор, и каде што постојано особено неговата партија, со прозирни соопштенија, од типот повторно не сте го разбрале нашиот лидер Заев, сака да ја турка оваа опасна идеја како реална идеја. Интересни се овие соопштенија што постојано го следат од лидерот на СДСМ Заев, кои што постојано го поправаат или ја префрлуваат вината дека граѓаните не го разбрале нивниот лидер. Цело време преку онаа позната префрлија грижата на другиот, демек човеков добро се зборува, ама вие граѓаните сте кабаец што не го разбирате, никако не можете да го разберете што сакал сушност да каже. Граѓаните како по обичај се обвинети од СДСМ дека ништо не разбираат кога нивниот лидер Заев се труди да им ја доближи прагмата на државата поблиску до нив, а тие повторно и повторно не разбираат како е тоа можно и што е всушност прагмата на државата, во што се состои таа прагма. Па ете, веднаш по јавно кажаната изјава на Заев, веднаш следуваше партиско соопштение од СДСМ, од кое дознавме дека Заев наводно не е за воведување двојазичност во целата држава, туку тој да ти бил голем демократ што се борел за реализација на правото на секој албанец, без разлика во кој град живее, без разлика во кој град престојува, значи каде и да посака, во кој орган и да му затреба, да може фино лепо да си го употреби албанскиот јазик како службен јазик, официјално. Државата, според зборовите на Заев, треба на секој албанец да му обезбеди, без разлика дали е во Струмица, во Прилеп, во Кочани, во Штип, во Дојран, во Гевгелија и така натаму, значи право на секој албанец да си го употребува албанскиот јазик, исто како што се употребува и македонскиот јазик на цела територија на држава, при што тоа според Заев и според партијата на Заев не е воведување двојазичност на цела држава, туку само така воведување право на употреба на својот јазик. На вистина, ако не беше комично, ќе беше трагично. Поента со професор доктор Тања Каракамишева. Емисија за новите вредности во правото, политиката и општеството. Глобално и локално, емисија за новите трендови во современото живење. Вторник од 17 до 18 часот на Радио Слободна Македонија. Та се враќаме повторно на прашањето што Заев мислел кога ја употреби формулацијата право на употреба на албанскиот јазик од страна на секој албанец на цела територија на државата. И ако тоа не е воведување двојазичност како што вели неговата партија, тогаш навистина треба да ни кажат што е тоа.
Ако не е воведување двојазичност, тогаш што е друго? Бидејќи онака како што го кажа, јавно го презентира својот предлог Заев, тој смета дека секаде каде што граѓаните албанци имаат потреба да се обратат на својот јазик, значи во било кој град од државата, не само во оние каде што има најмалку 20% од граѓани што зборуваат јазик различен од македонскиот, туку буквално во цела држава, секаде каде што има потреба албанците да се обратат на својот јазик, Заев смета дека државата тоа треба да им го обезбеди. Тоа според СДСМ и Заев не било двојазичност, било право на албанците што требало да биде реализирано. Меѓутоа, нашето прашање, кое што следи, е во која уставна норма е тоа дозволено и каде е тоа утврдено како можно. Од партијата и незините функционери очекуваме конкретен одговор, освен онаа позната општа фраза дека се е во согласност со Уставот и дека секоја изјава на Заев корелира или е во согласност со уставните одредби. Но се поставува и едно друго прашање, бидејќи сите знаеме која е содржината и текстот на амандманот 5 од Уставот на државата, се поставува прашање што е посилно во државата, дали Уставот или прагмата на Заев. За сите, освен за СДСМ и незиниот лидер, е јасно дека предлогот на Заев значи комплетно официализирање на албанскиот јазик како втор службен јазик на цела територија на земјата, што значи практично удоволување на дамнешната желба на албанскиот политички фактор во државата да имаме двојазичност на цела територија на Република Македонија. Тоа практично ќе значи обврска за сите граѓани во државата, без разлика дали се вработени во државната или јавната администрација, дали се вработени во полицијата, во армијата на Република Македонија, дали се вработени во судовите, во јавните обвинителства, во приватниот сектор, младите, најмладите, старите, буквално сите во државата треба да учат албански јазик за да може да се разберат со своите сограѓани, односно да можат да им обезбедат непречено комуницирање и право на употреба на својот албански јазик како втор службен јазик на територијата на Република Македонија. Правото на употреба на втор службен јазик на цела територија на државата би наметнало обврска за познавање на тој јазик од страна на сите и од страна на секого, не само за македонците, како етничка заедница, туку и од страна на турците, србите, власите, ромите, бошњаците, буквално од сите етнички заедници кои што живеат на територијата на Република Македонија. Сите што се македонски државјани и сите што живеат во државата ќе треба да знаат албански јазик и не само да го знаат, туку и да го поупотребуваат тогаш кога тоа од нив ќе биде побарано. Службениот карактер на јазикот ќе наметне оваа обврска. Значи, доколку се согласиме на ваква работа, тоа значи дека Заев ќе мора да си го промени уставот, доколку нормално добие двотретинско мнозинска согласност од страна на пратениците во Собранието на Република Македонија и секако доколку добие доверба од граѓаните за некој иден парламентарен состав, каде што би можел да го добие тоа парламентарно мнозинство. Тоа е таа прагма на Заев, за која, за да поубаво звучи во ушите на мнозинството граѓани, СДСМ буквално се отепа, лиферувајќи разноразни соопштенија, спинувајќи ја и филувајќи ја фактички неговата прагма, за да изгледа помалку болна. Но секако без успех, бидејќи видовме каква е реакцијата на мнозинството граѓани во државата и каква е реакцијата на македонските граѓани кои што живеат надвор од државата. Мнозинството граѓани му го покажа патот на Заев, тие му ја затворија вратата подносно ова прашање, а секако конечното затварање на вратата ќе се случи на следните парламентарни избори, дали тоа ќе биде на 11 декември, ако Заев
собере храброст изборно да се соочи со граѓаните, или некој друг термин кој што Заев повторно ќе го бара, нормално со цел да си ја продолжи својата политичка кариера, барем уште мал период на време. Што вели Уставот на Република Македонија по однос на прашањето за употребата на службен јазик во земјата? Амандманот 5 од Уставот е многу прецизен, значи тука не се работи ниту за прагма, ниту за некакви субјективни желби, туку се работи за конкретна норма, за која што можеби 2001 година не се согласувавме сите, но таа стана реалност. Охридскиот рамковен договор беше преточен во форма на амандман 5 од Уставот, каде што многу прецизно се дефинира кој јазик е службен јазик на територијата на државата, кое писмо е службено на територијата на државата, но и во комуникацијата со меѓународните односи. Тоа е секако македонскиот јазик и неговото кирилско писмо. Ниту еден друг јазик не е службен на територијата на целата држава. Амандман 5 вели дека друг јазик што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните може да се употреби како службен јазик само во единиците на локалната самоуправа, каде што живеат најмалку 20% од граѓаните што зборуваат јазик различен од македонскиот. Тоа значи дека во сите општини каде што има најмалку 20% граѓани што зборуваат друг јазик различен од македонскиот, како службен може да се употреби и другиот јазик, без разлика дали албански, турски и така натаму. Тоа се значи општините кои денеска се двојазични и тука нема ништо ново, ниту нешто е спорно. Денеска има голем број на општини кои што се двојазични и каде што употребата на албанскиот јазик никој не ја оспорува, ниту на институционално, ниту на граѓанско ниво. Секако постојат одредени би рекла реакции од страна на македонците кои што се малцинство во тие општини, каде што не се докрај почитуваат нивните малцински права, но тоа е друга тема за друга емисија секако во иднина, но е факт дека во секоја општина каде што албанскиот јазик е службен јазик заедно со македонскиот, таму се почитува оваа уставна норма и секако се почитува законот за употреба на јазик што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните. Значи оваа уставна норма е доразработена во посебен закон каде што точно прецизно е наброено кои се тие прашања, кои се тие области каде што граѓаните можат да го користат и својот мајчин јазик, би рекла, во општините или во подрачните единици на Министерството, каде што тие може да се обратат по писмен пат на својот јазик. Поента со професор доктор Тања Каракамишева. Вторник од 17 до 18 часот на Радио Слободна Македонија. Што вели натаму Уставот на Република Македонија или конкретно амандманот 5 во делот на употребата на јазикот, покрај правото на употреба на својот мајчин јазик во општините каде што има најмалку 20% граѓани што го зборуваат јазикот различен од македонскиот, исто така Уставот им го дава правото на овие граѓани да можат да комуницираат и со органите на државната власт на својот јазик, но секако на начин што е утврден во Законот за употреба на друг јазик што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните во Република Македонија и во единиците на локалната самоуправа. Во законот прецизно се наведени постапките, но и каде се областите граѓанинот има право да користи и друг јазик различен од македонскиот, а во согласност со Уставот. Тоа е, како што веќе знаеме, во работата на Собранието на Република Македонија, каде што во работните тела на Собранието, но и на пленарна седница на Собранието, пратениците албанци имаат право да зборуваат на албански јазик и тоа е веќе апсолвирано прашање. Потоа, согласно закон, албанците имаат право да го користат албанскиот јазик во комуникацијата со министерствата. Понатака, кога се јавуваат како странки во судската постапка, кога се јавуваат како странки во управната постапка, кога се јавуваат како субјекти во извршувањето на санкции, понатака кога се обраќаат пред народниот правобранител, понатака во самиот изборен процес, односно во
изборните действија, но и при непосредното изјаснување на граѓаните, при гласање за референдум, при подпишување на некакви граѓански иницијативи или при покренување на граѓански иницијативи, понатаму при издавање на нивни лични документи, без разлика дали се работи за лична карта, пасош, водење на матична евиденција, извод од матична книга на родени, на венчани и така натаму. Понатака при примена на полициски овластувања во радиодифузната дејност, знаеме дека имаат свој канал во јавниот сервис. Понатака во локалната самоуправа имаат право на образование на својот мајчин јазик, од основно, средно до високо образование, во науката, во културата. Она што е битно да се нагласи е дека користењето друг јазик во законски утврдените случаи е право на комуникација на граѓаните со органите на власта на својот јазик. Значи, кога граѓаните го користат друг јазик различен од македонскиот во комуникацијата со органите на државната власт, тоа значи дека тие имаат право да комуницираат со органите на државната власт. Правото на комуникација на граѓанинот на својот јазик не значи по автоматизам право да се бара изедначување на македонскиот со албанскиот или на албанскиот со македонскиот јазик на ниво на цела држава. Токму овде е фактички политичкиот спин кој што најмногу се злоупотребува од страна на албанските политички партии во Република Македонија, но еве гледаме сега и од страна на најголемиот опозиционер во државата. Службената употреба на македонскиот јазик на цела држава е една работа, додека правото на комуникација на албанците на својот јазик е сосема друга работа. Амандманот 5 од Уставот многу прецизно ја утврдува оваа разлика меѓу службена употреба на македонскиот јазик и право на комуникација на албанците на својот јазик со органите на државната и локалната власт. Уставот вели право на граѓанинот да комуницира со органите на државната власт на јазик различен од македонскиот. Граѓаните имаат право да комуницираат со органите на државната власт на друг јазик различен од македонскиот, а не да го употребуваат тој јазик на ист начин и со иста уставна тежина како и македонскиот. Уставот му дозволува на граѓанинот да комуницира, да се обраќа до органите на својот јазик, што не повлекува заклучок дека различниот јазик е признат како службен јазик на цела држава. Уставот не утврдува обврска за воведување двојазичност на целата територија на државата, како што тоа го предлага закон. Заев, оттаму неговиот предлог значи излегување од рамката на Уставот и значи официализирање на албанскиот јазик на цела територија на земјата, односно обврска сите граѓани во државата да учат албански јазик, затоа што согласно предлогот на Заев, сите органи треба да бидат двојазични, односно да го познаваат албанскиот јазик и во секое време вработените што зборуваат албански да можат да се обратат на албански, без разлика дали граѓанинот го знае или не албанскиот јазик. Тоа секако ќе наложи и обврска, како што кажав, на сите граѓани во Република Македонија да учат албански јазик, за да можат во секојдневната комуникација да се разберат со вработените што зборуваат албански јазик, кои можат дури да одбијат да проговорат на македонски, доколку сето ова се официализира во закон и во устав како официјална политика на власта. Се работи за многу опасни тези, пред се противуставни тези, кои сериозно можат да го разнишаат и карактерот на македонската држава, но и сериозно може да ја стави на тест, да го стави на тест опстанокот на републиката и опстанокот на моменталниот модел на управување на владење во Република Македонија. Секако дека за оваа теза потребно му е на Заев менување на Уставот, но и двотретинска мнозинска согласност од пратениците во Собранието, што се додека е ВМРО ДПМН е тука, мислам дека никогаш нема да помине оваа теза. Втората тема за денес е секако прашањето или би рекла органот кој што е
под постојан или мониторинг од страна на граѓаните од политичките партии, заради фактот што неговата работа предизвикува секогаш големи контраверзи, големи сомневања меѓу граѓаните за тоа колку се професионални и колку навистина се извршуваат задачата која што им е зададена. Се работи за специјалното јавно обвинителство или СЈО на кратко, работата на специјалното јавно обвинителство и секако годишниот извештај што овој орган треба да го презентира пред Советот на јавните обвинители и пред собранието во понеделник на 26 септември. Прво нешто околу работата на специјалното јавно обвинителство. Имено на последната пресконференција на СЈО, Јанева најави дека до Кривичниот суд поднела 2 обвинителни предлога по скратена постапка и дека очекувала судот да закаже рочиште во рок од 8 дена, бидејќи како што вели таа СЈО било подготвено за судење. Ваквото објаснување на Јанева предизвика неверување кај експертската јавност дека СЈО и Јанева до толку не ги познаваат новите одредби од Законот за кривичната постапка, а посебно одредбите што се однесуваат на скратената постапка и делата за кои оваа постапка може да се води. Имено согласно новиот Закон за кривична постапка, скратената постапка е всушност забрзана постапка која судот може да ја отвори тогаш кога постојат цврсти докази, но и цврсти факти изнесени пред судот, и кога заради силните докази не е предвидено да се води истражна постапка. Во такви околности, законот предвидел обврска на судот да го испита обвинението, при што судот има на располагање да го отфрли или да го прифати обвинителниот предлог. Јавното обвинителство за ваквите предмети треба да има навистина сериозни докази кои даваат повеќе од разумно сомнение дека одредено кривично дело е сторено. Ако судот ги прифати доказите на јавниот обвинител и го прифати обвинителниот предлог, тогаш судот треба да закаже главна расправа. Околу закажувањето на самото рочиште во судот, Законот за кривична постапка нема предвидено никаков рок на кој што се повикува СЈО, односно дека наводно судот требал во рок од 8 дена да закаже рочиште. Тоа не е точно и тоа не е никаде утврдено согласно законот, новите одредби во Законот за кривичната постапка. Судот по свое наоѓање, секако во разумен рок, треба да го испита обвинителниот предлог, во смисла дали е основан или не, дали навистина постојат цврсти докази или не, па дури потоа да закаже судско рочиште, што е сосема логично и сосема нормално кога се работи за судска постапка. Второ прашање што се отвори од последната пресконференција на Јанева е дали СЈО е надлежно да постапува по однос на наводното насилство што се случило во општина Центар на протестите во 2013 година. Затоа што ако СЈО е надлежно за ова кривично дело насилство, тогаш неселективноста во работата на СЈО треба да биде докажана со покренување обвинителни предлози и против сите членови на шарената револуција, која неколку месеци правеше насилство и терор над објектите во главниот град, но и насилство врз граѓаните, кои не можеа нормално да функционираат, ниту пак можеа нормално да се движат, да живеат во време кога се организираа овие протести. Трета работа која што би сакала да ја споменам во врска со последната пресконференција, а е поврзана со обвинителката Фатиме, која што на крајот од своето обраќање посочи, цитирам: "Правдата е една, нема да има привилегирани, ниту неправедно осудени." Подвлекувам, неправедно осудени. Значи, јавната обвинителка Фатиме дава јавно ветување дека нема да има неправедно осудени лица, не баре Фатиме е судика, не баре Фатиме работи во кривичниот суд и има право да кажува дека никој нема да биде неправедно осуден. Таа може да зборува за неправедно обвинет, за неправедно осомничен, но не може да зборува за неправедно осуден. Се чини дека Фатиме или си ја сгрешила својата професија, или од толку што сака да биде судика, заборава дека е јавна обвинителка која што работи во специјалното јавно обвинителство. Од тука се апелира до специјалното јавно обвинителство да го остави судот на рад,
да го остави судот професионално и одговорно да се ја врши својата работа и да не прави вакви вербални притисоци, јас би рекла суптилни притисоци врз судиите кои што треба честно, професионално и одговорно да се ја завршат својата работа во врска со предметите кои што стигнуваат од специјалното јавно обвинителство. Од каде знае Фатиме дека судот нема неправедно да осуди никого? Од каде знае дека правдата е една, кога токму специјалното јавно обвинителство секојдневно го демантира ова тврдење преку селективниот пристап, преку неправедниот пристап, токму во однос на примената на правдата, односно примената на законите. Јавноста е сведок дека токму СЈО има двојни аршини кога станува збор за правдата. Затоа што СЈО има една правда кога се работи за функционерите на ВМРО ДПМН, а друга кога се работи за правдата поврзана со функционерите на СДСМ. Една е правдата кога се разгледуваат настаните поврзани со активистите и членовите на ВМРО ДПМН, друга е кога не се забележуваат насилните активности на активистите на Сорос и на членовите на СДСМ. Таа точно правдата е една, но во вашиот случај, господи специјални обвинителки, правдата очигледно е повеќе од една. Поента со професор доктор Тања Каракамишева. Вторник од 17 до 18 часот на Радио Слободна Македонија. Да се враќаме повторно ке специјалното јавно обвинителство, зборувавме за правдата и селективноста, односно правдата и неселективноста како клучни критериуми за работата на специјалното јавно обвинителство. Зборовите на специјалната обвинителка Фатиме дека правдата е една, навистина ќе мора таа да ги докаже во пракса, во својата работа, кога секако ги подготвува обвинителните предлози и кога ќе треба да ја покаже на дело сопствената правичност, пред се преку критериумот на неселективност во постапувањето кога ја цени правдата и секако кога го применува законот. Посебно е важно кога го применува законот, затоа што СЈО е државен орган кој треба пред се да работи по закон и да работи легално, а дури потоа да зборува за делење на правда. Се добива впечаток дека СЈО токму на планот на легалитетот и на законитоста најмногу киксира во својата работа. Исто така, она што се забележува поврзано со работата на СЈО, што јавните обвинителки кога ги реферираат предметите на кои работат, често пати упатуваат на примената на Европската конвенција за човекови права. Се добива впечаток дека СЈО не е адвокат на државата, не е бранител на интересите на државата, како што е тоа дефинирана уставна улога на обвинителството секаде во светот, туку дека овој орган е адвокат на конкретните личности од СДСМ и на конкретните интереси на оваа политичка партија. СЈО очигледно не прави разлика меѓу заштита на државни интереси од една и заштита на индивидуални права на граѓаните од друга страна. Во сите досега поведени предмети од страна на СЈО, овој орган зборува дека државата била оштетена заради одредени наводно сторени противправни действија. Па така во предметот тврдина, како и во оној најнов предмет што го презентира СЈО на последната пресконференција, а кој што се води како случај кој што е поврзан со предметот тврдина, обвинителката Фатиме зборуваше во одбрана на интересите на државата, но дали од незнаење, дали од превид или можеби намерно, во неколку наврати на пресконференцијата обвинителката спомена Европската конвенција за човекови права како документ што бил повреден, замислете, бил повреден со наводно противправно преземените действија на 7 осомничени лица. Како да Фатиме заборави дека Европската конвенција за човекови права не може да се применува кога станува збор за одбрана на интересите на државата, туку само кога се повредени индивидуалните права и слободи на граѓаните заштитени со овој документ. Европската конвенција не се применува за држави, како што тоа сака да го наметне Фатиме, туку Европската конвенција се однесува за индивидуи, за граѓани и за заштита на нивните индивидуални слободи и права. Овој факт морала да го знае Фатиме, како и сите други обвинителки или обвинители во СЈО, бидејќи оваа работа се учи уште во прва година правни студии. Исто така,
Предпоследна работа што сакам да искоментирам а секако поврзана со вчера донесеното решение од Скопска апелација, со кое што се укина кукниот притвор на битолскиот градоначалник Талевски. Имено вчера второстепениот суд одлучи да ја уважи жалбата на осомничениот Талевски и да го укине решението на Кривичниот совет на Оделението за организиран криминал при Основниот суд Скопје 1. Со ова уште еднаш по не знам кој пат се докажа дека обвиненијата на СЈО се правно неиздржани, се неосновани и се насочени кон една единствена цел – максимално да се оцрнат угледот, честа и достоинството на функционерите на ВМРО ДПМНЕ, посебно сега во овој предизборен период. Самиот факт што во текот на цела една година СЈО има поднесено само 2 обвинителни предлога, а ниту еден обвинителен акт, ни дава за право да констатираме дека овој орган нема сериозни докази за сторени кривични дела, како што помпезно најавуваше на самиот почеток од својата работа. Овој орган има само политичка потреба да му наштети на ВМРО ДПМНЕ по секоја цена. Прашањето што секогаш виси над главата на СЈО е кој ќе ја понесе одговорноста за ваквото срамно и несоодветно на професијата работење на специјалното јавно обвинителство. Кој ќе ја понесе одговорноста за несериозниот пристап на главната специјална, што на интервјуто на МРТ не знаела за кои дела е покренат предметот пуч, па главната уредничка на Македонскиот јавен сервис да била приморана да морала да го сече, да го монтира и да го крпи вчерашното интервју, каде што буквално главната обвинителка не знаела за кои 2 дела, кривични дела, кои што се согласно кривичниот законник, фактички се однесува обвинението пуч. Навистина срамно и недолично, но и непрофесионално однесување на СЈО и на особено на главната обвинителка во специјалното јавно обвинителство. Кој ќе ја понесе одговорноста за тоа што Јанева не е ниту стручна, а уште помалку способна да ја води функцијата на професионален начин, бидејќи да беше стручна и професионална, немаше да се бламира и да се срами себе си на начин на кој што тоа го направи при вчерашното интервју на МРТ, а денеска гледаме по порталите кога се појави целото вистинско оригинално интервју на господјата Катица Јанева, видовме всушност дека навистина женава има сериозен проблем со познавањето на правото, со правната терминологија, но и со она што е најсериозно законот за кривичната постапка и кривичниот законник во Република Македонија. Исто така, кој ќе одговара од специјалното јавно обвинителство за оној фаличен извештај на СЈО во кој недостасува отчетност за потрошени околу 1 милион евра народни пари? Бидејќи, како што видовме, во извештајот недостасува една огромна сума на пари, во смисла на тоа да се даде отчетност за тоа каде се потрошени. Каде се потрошени парите кои што се дадени од граѓаните на Република Македонија, не знаеме, затоа што не постои отчет и не постои одговорност за ваквото трошење токму во извештајот на СЈО. И логично прашање што крие СЈО од граѓаните? Дали ги крие парите кои што се потрошени на конкретен начин, дали ги крие правците кон кои што се упатени овие пари или можеби се работи за нешто трето. Во јавноста се шпекулира дека парите се слеале во ангажман на голем број правни експерти, но и други видови на експерти за давање на интелектуални услуги и за давање на некакви правни совети. И сега прашањето е дали токму овие експерти што се ангажирани од страна на СЈО се всушност најмени исклучиво во насока да ја правдаат работата на СЈО и покрај очигледната нејзина спротивност на законот, нејзина работа спротивна на законите во земјата. Дали СЈО троши навистина голем дел од парите за медиумско перење на образот на Јанева, но и на другите обвинители и незините соработнички, од срамот што фактички го доживува Јанева од јавноста при секоја незина организирана пресконференција, при секој незино излегување на интервју, при секоја незина дадена изјава. Предпоставувам дека го гледавте интервјуто на Јанева вчера
добро е да го видите и интегралното интервју. Навистина, жално е што Катица Јанева не можеше да се снајде како што треба, како што доликува на еден специјален јавен обвинител по ниту едно прашање. Едноставно, како да не работи во специјалното јавно обвинителство и како прв пат да слуша за прашања што се нејзина директна надлежност. И покрај целите фирмани кои што беа подготвени од друг, што таа нормално ги држеше пред себе, одговорите на нарачаните прашања и беа навистина невиден циркус. Не знам дали ја видовте таа голема папка пред господја Јанева и леснотијата со која што таа ги читаше однапред подготвените одговори. Навистина, оставам на вас да процените дали е срамно или не. Мене искрено, навистина, тук срам ме изеде. Не можев ниту да го догледам целото интервју, затоа што таков аматеризам и таква непрофесионалност не сум видела во овие 25 години самостојна и независна држава. Овде мораме веќе да ја привршуваме емисијата Поента. Останува уште да кажам дека уредник на емисијата Поента е професор доктор Тања Каракамишева Јовановска. Емисијата Поента се емитува секој вторник од 17 до 18 часот. Денеска е 20 септември 2016 година. Емисијата Поента е во продукција на Радио Слободна Македонија. Вам ви посакувам убав остаток од денот, секако убава недела, да се ја поминете во добро расположение и ние се слушаме наредниот вторник во истото време. Поздрав и се најубаво. Поента со професор доктор Тања Каракамишева. Емисија за новите вредности во правото, политиката и општеството. Глобално и локално, емисија за новите трендови во современото живење. Вторник од 17 до 18 часот на Радио Слободна Македонија.